Меѓународниот Балкански универзитет е високообразовна институција која е сериозен чинител во системот на високо образование во Република Северна Македонија. Меѓународниот Балкански универзитет е мост на соработка помеѓу нашата држава, државите од Балканот и Република Турција. Со одлуката да инвестира во нов универзитетски кампус овде во главниот град со најсовремени услови на образование, наука и истражување, Меѓународниот Балкански универзитет докажа дека инвестирањето во Северна Македонија е паметен чекор, особено кога инвестицијата се однесува најдиректно на младите генерации како што се овие универзитети. Бугузите Университе, Кузей Македонијанын ве Балканларын гелечејине ишик тутачак, несиллар јетиштирмеје девам едечек, Türkiye ile Kuzey Makedonya arasındaki güçlü bağları daha da sağlamlaştıracaktır. Kısa süre içinde kaliteli eğitimin prestijli bir markası haline gelen Uluslararası Balkan Üniversitesi'nin bugünlere ulaşmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. And representatives of universities, representatives of diplomatic missions, representatives of... Меѓународниот Балкански универзитет низ овие 13 години со многу труд и заложба и посветеност кон квалитетот на високото образование се наметна како сериозен актер во нашето општество. 19 годину. To our Honorable President of the Republic of Turkey, Recep Tayyip Erdogan. I offer my thankfulness and graduated since the first day of the foundation of this university. He has been engaged in providing all kind of support so that we can serve the young generations in the best way possible and build bridges of the cooperation with all Balkan people. Meryem Hoca, Ridvan Süleyman. Five, four, three, two, one, zero.